Подобрување на наставата преку организираните надпревари и полесно доаѓање до запишување на коледжот. Ова е целта на активностите кои секоја година ги спроведува коледжот Јахја Кемал. Во училиштето кое ги опфаќа учениците од 6 тетовски општини, денеска имаа можност своите знаења по англиски јазик да ги покажат 185 ученици од 33 основни училишта. Ова е трета година поред како Јахја Кемал коледжот организира надпревари по англиски јазик. Ова година имаме ученици од 33 различни училишта од сите 6 општини од Полок регионот. 185 ученици вкупно кои се во надпреварите по англиски. На овој начин им се овозможува на децата, значи може да се каже од посиромашните фамилии, да им се даде прилика да можат да добијат стипендија за да продолжуваат. Ова стипендија ќе трае за до крајот на учењето, значи 4 години поред. Коледжот Јахја Кемал во Тетово работи веќе 3 години. Во него се опфатени над 200 ученици кои наставата ја следат на англиски јазик. Конкурсот за запишување за следната учебна година е во тек.